Чест и задоволство ми е да ги поздравам господинот Лукас Мирингер, генерален директор на компанијата Дрекслер Мајер Кавадарци, господата претставници од Министерството за образование и наука, претставниците на делегацијата на германските инвеститори во Македонија, претставниците на Комората од електро и машинската индустрија во Македонија, претставниците на компаниите од приватниот сектор, колегите од образованието, учениците и останатите присутни. Електромашинскиот училишен центар „Киро Спанџов“ Брако има долга традиција во своето постоење како центар за стручно образование, така да првите документирани податоци се од 1919 година како занаетчиско училиште. Во долгиот историски развој училиштето минува низ повеќе развојни етапи и реформи, така да и денес е вклучено меѓу првите стручни училишта во реформираното стручно дуално образование преку пилот паралелката техничар за индустриска мехатроника. Дуалното образование значи и партнерски однос со компаниите во делот на едукацијата на учениците, чија крајна цел е квалификувани и компетентни ученици, веднаш спремни за нивно ангажирање во компаниите. Во тој правец и досегашната соработка на училиштето со компаниите во општината, кои досега ни овозможуваат да практичната настава се реализира кај нив, а доста пријатно сум изненаден од компанијата Дрекслер Мајер, која целосно се ангажира во реализацијата на проектот Дуално образование. Оваа компанија повеќе од 3 години прифаќа наши ученици за совладување на практичните вештини, но денес сме сведоци дека покрај ангажирањето и изучувањето на практичните вештини во компанијата, дека инвестира и свои средства во самото училиште, за да учениците може и во училиштето да ги совладат овие вештини. Просторијата во која се наоѓаме е реконструирана и опремена од компанијата Дрекслер Мајер и затоа сакам од името на вработените во училиштиот центар да изразам голема благодарност на директорот на компанијата, како и на останатите кои учествуваа во реализацијата на овој проект. Оваа донација значи многу за училиштето, за подобрување на квалитетот на наставата за учениците. На крајот да спомнам дека училиштето инвестира во реконструкција на уште вакви простории, тоа се овие простории до нас, за кои е потребна нормално опрема, па да го искористам овој момент да ги повикам и останатите компании да реализираат слични вакви проекти. Инвестирањето во образованието е процес чии резултати се гледаат долгорочно, затоа што придобивките компаниите ќе ги осетат после 5, 6, 7 години. Sehr geehrte Damen und Herren. Почитувани дами и господа, драги гости, би сакал во името на компанијата Дrekselmaier да ви посакам добре дојди, да ве поздравам сите. Пред се би сакал да им се заблагодарам на сите кои учествуваа во овој проект и кои се вложија во проектот, значи, реконструкција и реновирање на оваа училница. Со тоа што ние заедно им овозможивме на учениците да ги имаат најдобрите услови за да можат да посетуваат практична настава овде во училиштето. Она што особено ме радува е дека тука исто така имаме вработени менаџери во Дrekselmaier кои се моментално присутни, кои се овде, а кои биле ученици на ова стручно училиште. Се надевам дека и следните генерации ќе бидат заинтересирани за Дrekselmaier и ќе станат дел од нашиот тим. Bevor ich ein bisschen aus der Vergangenheit Пред да се навратам назад во минатото и да објаснам зошто како компанија ние го правиме ова години наназад на ниво на целиот свет, би сакала да кажам дека навистина сум горда на ова што го имаме овде денес. Горда и под импресии. Благодарам на сите, на тимот, на нашиот facility менаџер, на господинот Мурингер, на тимот од човечки ресурси, на директорот на училиштето и секако на наставниците овде во училиштето. Ова е еден добар пример како заедно со заеднички партнерски однос можеме многу да направиме за идните генерации и за младината, за учениците. Ќе повторам, иако сите знаеме дека младината е нашата иднина. И тоа е така во секоја земја во светот. Доколку погледнете, тоа е нашата иднина, овие млади луѓе, и се надевам дека и многу други компании ќе го следат овој пример, не само во Кавадарци, туку и во цела Македонија, и ќе ги поддржат сите чинители во овој процес, особено младите луѓе. kann ich allen Beteiligten Можел само да им честитам на директорот, на наставниците, на компанијата Дрэкселмајер за ова што е постигнато. Ова е прекрасна работа, училницата да биде опремена и реконструирана. И ова не значи дека само учениците од паралелката за индустриска мехатроника ќе имаат овде практични вежби, туку и учениците во други области. Како комора ќе ги поддржуваме и другите компании. Овде имаме претставници од Маркварт, од германската компанија во Велес, исто така и од Костел, кои и тие работат на овој проект и се дел од овој партнерски проект Дуално образование, но исто така во следните месеци ќе ги мотивираме и останатите фирми, компании овде во Кавадарци да се приклучат и да го следат овој пример.